Грижата за стари и изнемоштени лица бара трпение, но и посветеност. За невработената Мирјанка, која преку проектот Општинско корисна работа изминативе шест месеци беше вклучена во мобилните екипи, тоа е потребна и благородна обврска во Делчево, каде бројот на стари лица оставени сами да се снаоѓаат е секој ден се поголем. Одговорност ни беше за да и наплатиме сметки, пошто не можат да идат секој пат, па да и се принесе дрвца во зимскиот период околу огнот, во намирници да и се купи и така, за да и помогнеш на таквија лица. Јас бех на девет места, во сите девет места гледам дека на тие лица и треба стварно помош. Изминативе шест месеци, пет невработени жени се грижеа за 45 стари лица во Делчево, а од денеска тие ги започнаа обуките за да добијат сертификат кој треба да им помогне за полесно вработување. Моментално во Делчево, како што има стари изнемоштени лица, нема луѓе, мислам од тие младите, за да се посветат директно на таа струка, на таа работа, за да гледаат да бидат со старите лица. За мене значеше нешто добро, пошто дома па ич, задоволна сум со тоа, можда, мада не е многу, ама па некој динар пада. А така е многу загрозен животот, без ништо, немам ја ништо, од никаде ништо, со тие пари да се финансираш, тоа е многу тешко. Вкупно во проектот Општинско корисна работа во Делчево беа вклучени девет лица кои опслужуваа 380 корисници. Сите учесници ќе добијат, значи, потврда дека учествувале. Како невработени лица, тие во нивното CV што, значи, го имаат, што го води Агенцијата за вработување, Центарот за вработување Делчево, ќе имаат дека поминале делумно обуки, значи, ќе имаат дека учествувале во општинско корисна работа и со тоа, значи, тоа ќе им помогне во понатамошното вработување. Проектот се спроведуваше од септември лани до март годинава, а финансиски беше поддржан од Општина Делчево и UNDP.